На денешен ден, 19 април. 885 година, во Моравија умре Методиј Солунски, постар брат на Константин Филозоф Кирил, двајцата македонски и сесловенски учители и просветители, создавајќи ја првата словенска азбука, преведувајќи ги на словенски јазик најпотребните богослужбени книги, издигнувајќи еден македонски говор на прв словенски книжевен јазик и формирајќи силни следбеници, како што беа нивните ученици Климент Охридски, Константин Брегалнички и други словенски просветители. Кирил и Методиј станаа најзаслужни за словенската просвета, богослужба и култура. Методија е роден околу 825 година. 1587 година, британската флота под команда на адмирал Френсис Дрејк го освои градот Кадис во Шпанија. Шпанската непобедлива армада е уништена во наредните неколку години во Ла-Манш. 1772 година, во Лондон е роден Давид Рикардо, англиски економист, главен претставник на англиската класична школа, приврзаник на теоријата за работната вредност. Во 1809 година го објави памфлетот „Цената на златото“. Најпознато негово дело е „Принципи на политичката економија“. Умре во Лондон на 11 септември 1823 година. 1824 година, во Мисолонги, Грција, умре Џорџ Гордон Бајрон, англиски поет. Негови најзначајни поетски дела се „Чајлд Харолд“, „Каин“, „Манфред“, „Гусар“ и „Дон Жуан“. Роден е во Лондон на 22 јануари 1788 година. 1882 година умре Чарлс Дарвин, британски научник, творец на теоријата на еволуцијата на живите суштества. Од 1813 година до 1836 година учествуваше на научната експедиција на бродот Бигл, која имаше пресудно значење за поставување на неговата теорија за органската еволуција, која беше во спротивност со учењето на црквата. Во своето капитално дело „Потеклото на видовите“ ја изнесе суштината на трансформистичките документи наречени дарвинизам. Роден е на 12 февруари 1804 година. 1906 година во Париз умре Пиер Кири, француски физичар и хемичар. Заедно со својата сопруга Марија Кири ги удри темелите на науката за радиоактивноста, пронаоѓајќи два важни елемента, радиумот и полониумот. Роден е во 1859 година. 1921 година стапи на сила законот за поделба на Ирска на Република Ирска и Северна Ирска, која остана дел од Велика Британија. Независноста е резултат на многобројните востанија на Ирците, па британската влада, немоќна со оружје да го спречи бунтот, го подели островот и на поголемиот дел му ја призна независноста. 1967 година умре германскиот државник Конрад Аденауер, канцелар на Западна Германија од 1949 година до 1963 година. 1993 година Кралството Холандија ја призна независноста на Република Македонија. 2005 година Конклавата на кардиналите на Римокатоличката црква го избра германскиот кардинал Јозеф Ратцингер за нов папа. Тој го избра името Бенедикт XVI. Изборот на новиот папа беше означен со бел чад од Сикстинската капела и беше потврден со биење на камбаните десетина минути подоцна од базиликата Свети Петар. Бенедикт XVI е 256-ти по ред избран папа и е првиот Германец избран за понтиф по 480 години.